Рокометарите на Торо Спорт по трет пат гостуваа на меѓународен турнир во Бугарија во општина Горна Ораховица и го освоија купот враќајќи се со три пехари. Еден за победата, друг за најдобар играч на турнирот, Димитар Михајлов, и трет за најдобар голман на турнирот, Матеј Костов. Како што пишуваат дел од регионалните и локалните бугарски медиуми, мечот помеѓу Горно Ораховчани и момчињата од Виница беше неизвесен до самиот крај, но сепак заврши со победа од четири гола, односно резултат 31-27, со што Торо Спорт го освои осмиот куп Божиков. Инаку, второто место му припадна на домаќинот Локомотивци, а на трето место се пласираше клубот од Делчево. Наградите на победниците беа врачени од страна на Милен Божиков, татко на рано починатиот талент на Локомотивци, во чија чест се и организира турнирот. Инаку, во последните 50-тина години градот Горна Ораховица е лоциран како водечки ракометен центар во Бугарија, од кој произлегле многу славни спортски имиња.